Видите, посебно ми е драго и чест и задоволство денеска што се наоѓаме во општина Струмица, една од општините кои се лидери во дел од реформите поврзани и со јавните услуги, дел од реформите поврзани со вклучување на јавноста и граѓаните во креирање на политиките. Гледаме значајно подобрување во општина Струмица поврзано со собирање на сопствените приходи, во подобрување на внатрешната ревизија и стандардите поврзани со ефикасноста во управување со јавните ресурси. Така да, општина Струмица можеме да констатираме во споредба со другите општини во државата, е една од лидерите по промените пред се во јавниот финансиски менаџмент. Денеска сме тука во општина Струмица, презентиравме еден извештај кој се однесува на управување со јавните финансии, со јавниот финансиски менаџмент во општините во нашата држава, пред се бевме за општина Струмица, така да можеме да констатираме дека скоро сите индикатори по кои беше оценувана општина Струмица покажа исклучително високо ниво. Постоеа некои можности за подобрување кои не беа задолжителни, меѓутоа постои простор за подобрување во контекст на, како да кажеме, во контекст на реализација на препораките од внатрешната ревизија во општина Струмица. Постои подобрување секако надвор од законските можности, активната транспарентност може дополнително да ја зголемува општина Струмица. Имавме една препорака поврзана со надворешната ревизија, ова не е за општината, меѓутоа дека општините треба да се почесто предмет на ревизија од централниот, односно од државниот ревизор, што дополнително ќе ја подобри работата. Меѓутоа, сепак, генерално можеме да заокружиме дека, имајќи ги предвид претходните 3 до 4 години, периодот за кој беше направена анализата која ние спроведовме, општина Струмица скоро по сите индикатори бележи соодветно напредување и можеме да кажеме дека е еден од лидерите во управување со јавниот финансиски менаџмент во државата.